Ajo dhe nuk kam frikë ta shfrytëzoj, sepse ajo vetëm më bën më efektiv, edhe më ndihmon se si t'i përmirësoj idejat origjinale dhe si të punoj më efektivisht. Por kemi pasur, ej, 2 javë kampanjë, ato fjalë nuk janë përdorë, ajo është katastrofale, njerëz. Katastrofale, bota o tu shku me shekull përpara, ne ak folki shqip, ase, jo, fëmijët do të flasin anglisht, ta dini, asnjëri nuk do folë as shqip as maqedonisht. Është pa lidhje çka jemi tu bo. Edhe shpresoj që ishte një hulumtim ku vetëm 2% prej mysafirëve në debatet politike janë ndër 35 vjet. Edhe për atë kemi atë apati prej të rinjve. Ata nuk shohin televizion, shohin reelsa. Për atë Amar Mecinović kishte 60.000 vota, njeri pa fakultet, njeri pa asnjë farë backgroundi politik. Momenti i ri politik, gati, është ndru loja. Krejt shoqëria ime, që është nër 35 vjet, ja ka votu për Amar Mecinović, ja e ka bo të pavlefshëm balotazhin. Ashtu që për mua, kjo është një moment optimizmi dhe i inkurajoj të gjithë të rinjt, mos të humbin shpresën, se krejt e kanë marrë mesazhin, por vetëm ju lutem, televizionet tradicionale të inkuadroni edhe perspektivat të rinjve, se ne duam të ndëgjojmë për këto sende. Emir Hasanović, Babuš, svaka čast. Браво. Браво. Им држеше лекција таму на тие. Лекција држеше. Значи, пуфка ги направи, лом. Свака част. Тачно од збор до збор. Од збор до збор морам да се согласам со се што кажа Емир Хасановиќ. Стварно е доста. Стварно е доста. И тоа е тоа у суштина што го збориме и ние. Да. У 6 минути он го спакува. Да, ова е тоа што го збориме ние цело време. Излегоа точно, убаво ги дефинираше, не партиски војници, пошто партиски милитанти. Тачно. Тие излегоа да гласаат, тие го определуваат правецот на оваа држава и тоа се луѓе, во суштина, луѓе кои што членуваат во политички партии не заради тоа што сакаат нешто да придонесат, него затоа што чекаат партијата нешто да им даде, да ги вработи, да им даде некое динарче, клати врата, зимај плата. Такви луѓе се медиокритети, такви луѓе се статус кво, тоа се луѓе без аспирација, тоа се луѓе без некоја визија, ништо, него едноставно во моментот се уклучуваат у некоја политичка партија, гласачка машинерија стануваат и после бараат вработување на наш грб. И таква влада добиваме. 35 години. Добиваме такви влади. Се што кажа Емир Хасановиќ, се е точно. И толку е. 40% од луѓето у Македонија се во партија, не повеќе.